Опозицијската ВМРО ДПМН има поддршка од двојно повеќе граѓани во споредба со владеачката СДСМ. Доколку следната недела се одржат парламентарни избори, за ВМРО ДПМН би гласале 20,3% од испитаниците, а за СДСМ 11,3%, покажува најновата телефонска анкета на Институтот за политички истражувања Скопје. За разлика од македонскиот во албанскиот опозицијски блок се навестува тесна трка. Алтернатива без и Демократско движење на Беджити заедно ужива доверба од 5,1% од испитаниците, што е речи си еднаков рейтинг со владеачката ДУИ. Интегративците, предводени од Али Ахмети, имаат 5,6% доверба од граѓаните. Распоредот на силите според анкетата на ИПИС изгледа вака. ВМРО ДПМН 20,3%, СДСМ 11,3%, ДУИ 5,6%, Левица 3,5%, Граѓанско движење на Максим Димитриевски 2,9%, БЕСА 2,3%, Алијанса за албанците 2%, Алтернатива 1,8%, Демократско движење на Изет Меджити 1%. 23,3% од испитаниците на анкетата на ИПИС одговориле дека нема да гласаат за ниту една партија. 12,5% не сакале да одговорат на прашањето, а се уште не се определиле 12,4% од испитаниците. Лидерот на ВМРО ДПМН е Христијан Мицкоски ужива речиси тројно поголема доверба кај граѓаните пред актуелниот премиер Димитар Ковачевски. Во Мицкоски веруваат 16,5% од анкетираните, а 5,6% во Ковачевски. Од премиерот поголема доверба ужива и коалицијскиот партнер Али Ахмети, односно 6,5%. Председателот на државата Стево Пендаровски се појавува на анкетата на ИПИС со скромни 2,3% доверба од граѓаните. На листата го нема министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, за кој се почесто се зборува дека би можел да биде изборот на СДСМ за нов председател на Македонија. Според анкетата, точно 2/3 од граѓаните сакаат председателските и парламентарните избори да се одржат истовремено во мај следната година. 66,6% од анкетираните рекле дека двата изборни циклуси треба да бидат на ист датум, а 13,7 да бидат одвоени. Не знаат или не дале одговор 19,7% од испитаниците. Телефонското истражување на јавното мислење ИПИС го спровеле од 25 до 27 октомври на 1055 полнолетни испитаници во Македонија. Истражувањето е подложно на статистичка грешка од плюс минус 3%.